Последниве неколку години живееме во перманентна некаква здравствена, економска, енергетска криза. Мојот вечерашен соговорник е универзитетски професор на правниот факултет и професор Ана Чупевска, Станишковска, во една од последните неизини колумни ке напише: ја прегрмевме и оваа 2022. Од каде кај вас тој оптимизам дека сме ја пребродели и оваа 2022 година? Има ли простор за еуфорија во ситуација кога постојано живееме во некаков штрек? Па јас повеќе не би рекла дека тој оптимизам, туку еден срвеавалистички, преживувачки тон беше тоа што го цитиравте. Значи, буквално ја прегрмевме, реков, бидејќи стварно ја прегрмевме после тие консекутивни кризи, нели, трета година поред во криза и не не ми беше поентата тонот да биде оптимистички, туку дека преживеавме. Тоа беше поентата со полки, нормално дека мораме да изградиме отпорност од кризи, значи пред се мислам на демократска отпорност, тоа е големата порака што треба да ја лекција да ја научиме од овие кризи и да бидеме поодговорни во врска со аклиматизација во услови на криза. Во менаџирањето со кризите паралелно ни атрофираат критериумите за одговорност, за отчетност, степенот на корупција, на криминал, на поделено општество, на образование кое е до степен на крахирање. Па впечатокот што го имате многумина го делат, но не смееме да бидеме дефетисти во тој правец, туку мораме да изнаоѓаме начини како да се справуваме. Како што кажав и претходно, клучно е да ја создадеме таа резилиентност или отпорност на демократскиот поредок. Како се прави тоа? Преку континуирано и безпрестан јакнење на институциите, затоа што нема дестинација сега стигнавме до тука во демократијата и тоа е тоа, туку таа захтева континуирано нејзино надоградување согласно предизвиците кои што ќе дојдат, како што се на пример кризите со пандемијата, постпандемиското доба, економската, енергетската криза. Тоа се и глобални, би рекла, предизвици, но тие земји кои што имаат континуирано демократизирачки поредоци, тие се поотпорни на тие кризи. И затоа тука треба фокусот да ни биде. Зошто се доведовме до состојба да имаме атрофија на општествената, политичка и деловна клима? Па ја мислам дека тоа е резултат на севкупното однесување на сите нас поединечно како делуваме во еден колектив. Се разбира, улогата на политичарите е од посебно значење тука. Зошто? Затоа што во демократските системи би требало да биде таа еманципаторска, значи храбра, одговорна, одлучна. Сега малку треба да се фокусираме на внатрешните реформи, како што впрочем тоа го бара од нас Унијата, особено во судството, борбата со корупцијата и владењето на правото. Имено шведското председателство сега во фокусот ја става безбедноста како прва и основна точка на агендата на тоа председателство, со тоа што и Западниот Балкан влегува во таа рамка за да не стане уште поголем безбедносен предизвик, имајќи ги предвид околностите и тригерите кои што се непосредно поврзани со руската агресија врз Украина. Значи, Западниот Балкан останува на агендата на Унијата, односно неговата интеграција и децидно е наведено дека ќе се пружа помош, поготово во неопходните реформи во судството и владењето на правото. Дали благородноста на идејата која беше промовирана пред неколку години, едно општество за сите, сега се трансформираше во некаков егоистичен етноцентризам? Сега имаме нов изблик на Ахмети дека без албанците нема да ја биде Македонија.
Ахметиево право, без албанците нема да биде Македонија и без македонците нема да биде Македонија и без другите нема да биде Македонија, значи сите се подеднакво важни. Она што го имаме со рамковниот договор е од непроценлива важност, тоа треба да се го негуваме, но рамковниот договор не дозволува етнокорпоративизација. И сега тоа се врзани садови. Како во една страна ќе расте национализам, така и од другата страна ќе расте. Тоа е спирала една на етнонационалистички и етнопопулистички приказни, кои што не може да носат добро во услови на ситуација кога нашата мултикултурна демократија бара, освен тие правни гаранции, бара и интеркултурен диалог, значи комуникација меѓу заедниците е неопходна за да можеме, нели, да дојдеме до таа посакувана цел на едно општество за сите. Дали дуизацијата ги гурива балансот на силите на политичката сцена? Како би се На принципот без нас, хипотетички, без дуј, не може да се формира влада, без учество на албанската етничка партија во владата е невозможно. Значи, не би ли требало да има влада во која што нема да учествуваат албански фактори. Меѓутоа, тенденцијата кај партиите, не кај сите, кај партиите и во македонскиот блок, да го апроприираат етницитетот како тие да се единствените суверени представници на македонците или на албанците, тоа е нелогично и неточно. Единствена партија во моментов која што успеа да направи вистинска мултикултурна динамика внатре партиска е СДСМ. И во коалицијата со која што е. Во една од вашите колумни пишувате, треба сериозно да си го средиме судството, да се избориме со корупцијата и криминалот, да го подобриме образованието, но и да изнајдеме национален консензус во однос на евроинтеграциите на земјата во текот на оваа година. Но општествената поделеност кај нас е до степен на постојана конфронтација, политички анимозитет меѓу лидерите на партиите. За какво единство тука може да станува збор? Значи, прво да бидеме јасни, она што е конфронтација во политиката, тоа исто е една нужност за самата политика. Доколку нема конфронтација во политички услови, не би имало политика, тоа го викаме, нели, во политичките науки, постполитичка ситуација, каде што целосно деконфронтирање на ставови. Тоа не е нормално, не е здраво тоа. Многу е важно да има конфронтации, но при тоа тие конфронтации треба да бидат засновани на аргументи, не со фантазии да се бавиме со измислени приказни како бугаризација, дека ќе се случи албанизација, ќе се случи, ќе нестане Македонија, ќе исчезне македонскиот народ. Значи, тоа се приказни кои што немаат конфронтирачка референтност. Што бара политиката? Политиката бара судир на идеи за визијата на тоа како ќе живееме. Значи, без тој плурализам на идеи, конфронтирање на идеи, нема политика. Промена на уставот е шанса и за ВМРО ДПМН да го запре безсознанието, па да покаже колку поголема е широчината надвор од матрицата на македонско центричното патриотско верглање и анти-еурасположение. Уставните измени не смеат да бидат предмет на етнокорпоративни амбиции и пазарење. Ова е една од вашите констатации во последните колумни. Па јас не мислам дека треба да се случат предвремени избори пред уставните измени, затоа што уставните измени така на тој начин би добиле дневно политичка рефлексија во изборниот маркетинг. На тој начин, значи доколку предвремените избори би предходеле на уставни измени, тоа значи целосно деградирање на процесот на уставните измени. Ке станат едноставно, тие ке станат дневно политичка тема. А уставните измени не се тема која што треба да биде предмет на дневната политика. Зошто? Од причина што
Уставните измени се претходница на деблокирањето на преговарачкиот процес. Значи, уцената со уставните измени е уцена со европските интеграции. И доколку предвремените избори претходат на евентуални уставни измени, значи тука дебатата, што викаат, оде воз у кукурус, нема, мислам, ќе добие тотално друга димензија. Тек тогаш, после кој да е победник на тие предвремени избори, дури тогаш граѓаните не во депресија ќе паднат во очај, затоа што тој што ќе ветува дека нема да има уставни измени, дека нема дека Македонија ќе го нели реформулира Преспанскиот договор, ќе го укине договорот со Бугарија, дури тогаш граѓаните ќе бидат катастрофално разочарани. Така што тоа е, според мене, тотално погрешен правец за водење на ова. Значи, уставните измени единствено и директно се поврзани со европските интеграции. И тоа е единствената референтна точка. Не затоа велам етнокорпоративистички пазарења или воопшто било какви трейдофови со таа тема, мислам дека се крајно бесполезни. Стануваме веројатно параноични и можеби влегуваме или запаѓаме во некакви теории на заговор. Денове актуелна е средбата што се одржа меѓу албанскиот премиер Рама со најголемиот дел од лидерите на албанските партии. При тоа да ве потсетам дека и бугарскиот председател Радев на 2 наврати ги собра на иста маса македонските бугари во Софија, па Никој не дигаше прашина, така? Има ли простор од некакви опасни теории за некакви конспиративни тези за федерализација, кантонизација на државата? За голема Албанија? Не, тоа се тие приказни за мали деца кои што мислам стварно веќе не проаѓаат. Апсолутно никаква опасност нема од таа средба, затоа што прво Еди Рама е докажан евроинтегративиста. Второ е голем поддржувач на македонското интегрирање во Унијата. Оваа средба, по мојата проценка, е за тој да добие малку предност и видливост во рамките на интеграцијата на Албанија, така што тоа го третирам како негов еден политички маркетинг наменет и за неговата и за европската јавност. За нас апсолутно никаква опасност нема тука. Напротив, ние традиционално добри односи имаме со Албанија, особено сега и уште повеќе со отворен Балкан. Така што стварно се безсмислени тие приказни низ јавноста што циркулираат дека нешто трагично ќе се Нихилизмот случи. станува составен дел од реакцијата дека не сме способни да ја одржиме државата, дека не бидува. Зарем се е така црно во државата? Па видете, мислам дека голема... Од каде таа постојана апатија, дека постојано се движиме во некакви погрешен правец? Мислам дека голем проблем во моментов, тоа глобален проблем е, тоа го антиципира психијатриските авторитети низ светот, дека после, тоа е дел, мислам без намера да релативизирам, тоа е дел од оваја глобален проблем. Они уште на самиот почеток на пандемијата и сите рестриктивни мерки што беа применувани, сега една криза, втора, трета консекутивна криза е, значи адресирани се сериозни проблеми со менталното здравје на луѓето на глобално ниво. Јас не знам тоа како ќе се понатаму ќе се развива, но загрижувачки се податоците за зголемен број на психички растројства, за душевни состојби од типот на депресии, анксиозности и воопшто менталното здравје на луѓето, веќе бидејќи трета година поред живееме во значително зголемена глобална неизвестност, која што нели ефектуира и на секојдневно ниво,
Инфлација, енергетска криза сега, претходно карантините, сето тоа многу голем влог даде во оваа состојба со менталното здравје и воопшто мене не ме изненадува тој нихилизам вие како што го именувате, бидејќи луѓето стварно се соочуваат со екзистенцијални проблеми секаде. Мислам, и не Украина, луѓето бегаат од војна. Значи, се борат за гол живот. Значи, услови на војна се. Во услови на војна, колку и да таа е, нели, не е непосредно тука, не ни се случува, таа сепак ефектуира големи предизвици врз нас. Сите знаеме што, нели, имаме зголемена инфлација, радикализација на определени субјекти, потоа цените, нели, вртоглаво растат. Сето тоа влијае на секојдневието на луѓето. Така што гледам јас дека владата, можам да кажам дека вистина посебно за поздравување тоа што во континуитет носи мерки со кои што им помага на најзагрозените граѓани. Тоа го почна да го прави, нели, уште, ако се сеќавате, уште за време на кризата со ваучерите, со помошта, па за фирмите. И тука, вистина тоа треба да се поздрави, треба да бидеме честни. Меѓутоа, не може владата, било која да е влада, не може да ги заштити луѓето од овие, да речем, глобални предизвици со кои што сме соочени сите, значи целиот свет, но може да ги амортизира делумно тие работи. Така што мислам дека малце фокус треба да се стави на менталното здравје на граѓаните. Малку да се подигне свеста за важноста на психичкото здравје, затоа што тоа е непосредно врзано со отпорноста. Нели? Колку сме отпорни. Доколку може човекот да издржи, до каде му се границите на издржливоста. Така да таа резилиентност и на системите демократски, мислам дека треба да биде клучен приоритет во, значи, на долг рок, а исто и на индивидуалните луѓе. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Фала и на вас. Почитаваме, че тоа беше универзитетскиот професор од правниот факултет Ана Чупевска.